Среда, 7 јуни, кратки вести во 12 часот. Започна чартер сезоната на авиокомпанијата ЛОТ. Полски туристи ќе уживаат покрај Охридското езеро. Полска е дестинација од која оваа сезона се очекува зголемен број туристи кои ќе летуваат на Охридско-Струшката ривиера. Летово се очекува на аеродромот Свети Апостол Павле да има по два лета неделно од Полска со двете авиокомпании Катовице Охрид и Варшава Охрид, со што се очекува изголемување на полските туристи и остварени ноќевања во земјава. Лани е регистрирано зголемување од 17% на туристите и 18% на ноќевањата кои ги реализирале туристите од Полска, тренд што продолжи и во првиот квартал годинава. Екипи на локалните јавни претпријатија започнаа со поставување на типизираните куќарки на пешачката зона на кејот на Охридското езеро и годинава ќе се користат како привремени објекти за продажба на прехрамбени производи и сувенири. За нивно нормално функционирање се обезбедени соодветни услови за безбедно работење, како довод на електрична енергија и поврзување со водоводната мрежа. Од неодамна е затворен за моторен сообраќај кејот Македонија на потегот од кружната крстосница со улицата Македонски просветители до крстосницата со улица Ванчо Николески. Драган Наков и Филип Мишевски го преземаат управувањето и раководењето со хотели Метропол во Охрид. Наков ќе биде претседател на одборот на директори, компанија каде Фершпет поседува 73,5% од капиталот. Мишевски пак ја презеде позицијата генерален директор на компанијата. Минатата година хотели Метропол беше најголема хотелиерска компанија на Охридското крајбрежје со вкупен приход од 2,8 милиони евра и добивка од 90.000 евра. Времето денес сончево со мала до умерена облачност и слаб до умерен југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 24 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.